Тајванската компанија Јагео ќе гради погон и во технолошко-индустриската зона во Штип. Договорот за инвестиција вредна 205 милиони евра, која треба да отвори околу 4000 нови вработувања, денеска во Тајпеј го потпишаа директорот на Дирекцијата за технолошки индустриски развојни зони, Јован Деспотовски, и менаџментот на конзорциумот Јагео. Упатувам честитки за новата инвестиција на Јагео во технолошко-индустриската развојна зона во Скопје и во Штип. Станува збор за водечка мултинационална компанија за производство на електронски компоненти, која има силно глобално присуство и свои производствени и продажни капацитети во Азија, Европа, Америка, со 40.000 вработени ширум светот. Наши приоритети се воведување на нова технологија и јакнење на кадарот, овозможување вработените да стекнат нови вештини и да се усовршат. Истакна Андреа Мејер, главен во оперативниот сегмент. Ова е досега најголемата гринфилд инвестиција во Македонија. Со оваа инвестиција стануваме дел од мапата земји кои обезбедуваат витални компоненти за производители како Тесла и Епл. Подвлече директорот Деспотовски. Компаниите во зоните вработуваат близу 17.000 лица, а влезот на Јагео ќе значи 30% плус работна сила од оваа бројка.